Добри практики за отпочнување сопствен бизнис, потребите од бизнис план и стратешко планирање, како да ја зголемите продажбата, како да ги позиционирате и промовирате своите производи, беа дел од темите на кои дискутираа учесниците на форумот со бизнис идеја до сопствен бизнис, што овие 2 дена се одржа во Струмица. Експертите велат дека за бизнисот од огромно значење е создавањето бренд и неговата одржливост. Преботата е што во Македонија, ја бих рекол дека и пошироко, дека од аспект на брендингот помалку се знае и помалку се работи на тоа и помалку се сваќа. Сега нормално и кај нас, нели, уште е на зачеток, може да се каже, тој момент. Затоа видите и ние па како компанија ја отворивме компанијата имајќи го во предвид дека во Македонија има одлични производи, одлични потенцијали и се, меѓутоа со малку повеќе шминка и подобро позиционирање, нели, и стратешко поставување на тој производ, дека може многу повеќе да се истакне, нели, да се добие од тој брендинг. Проектот се реализира од лани, а треба да заврши во ноември годинава. Освен обуките и менторските услуги кои преку ваквите работилници ги добиваат предприемачите, на крајот Гевгелија од Југоистокот ќе добие бизнис инкубатор. Освен овие менторски, да речам, услуги кои што ги нуди проектот треба да заврши со формирање на бизнис инкубатор, кој што треба да се состои од 5 фирми, млади фирми кои што или што туку почнале да работат или сега ќе се формираат со формирањето на бизнис инкубаторот. Инаку бизнис инкубатор во моментот во Гевгелија како бизнис инкубатор кој што ги дава тие услуги за млади и средни предпријатија не постои. Имам информација дека постоела ваква услуга пред многу години, но од необјасними причини престанала да постои и токму поради тоа и поради карактерот на проектот, бидејќи спомнав дека е финансиран со прекуграничната програма, значи сакавме да ги опфатиме југоисточниот и југозападниот регион. Реков дека партнери ни се ГС1 стандарди, тие имаат задача да отворат таков бизнис инкубатор во Охрид, а ние во Гевгелија. Настанот го организира Центар за климатски промени од Гевгелија во рамките на проектот Зголемување на иновативниот бизнис поврзан со море, животна средина и земјоделство и IT, финансиран од Европската унија преку ИПА програмата за прекугранична соработка Грција-Македонија.